Добар ден на сите и добре дојдовте во една нова авантура или во еден нов серијал за кој што дел од нас веројатно и не е навикнали или не е типично да ме гледат во такво издание, но ќе се навикнете полека. А тоа е еден нов серијал на подкасти со наслов Тивка врева. Значи ќе се обидеме да направиме нешто преку кое што ќе бидеме тивки преку овие разговори, ама ќе се обидеме да дигнеме врева за многу теми, за многу нешта за кои што вообичаено и не се зборува така често. Додуше за некои од овие работи можеби се зборува, за некои не јавно, некаде не, некаде по дома, некаде не по дома и така натаму. Тивка врева е насловот на овој серијал на подкасти за кој што на кој што ќе зборуваме за многу теми, а првата епизода или од овој серијал или почетокот ќе го започнеме со една интересна тема, а тоа е машкото ментално здравје. Мои гости денеска се Кирил Тројачанец, психолог, и Саша Љолес, кој не е психолог, но можеби тоа би сакал да биде во некој друг живот. Ќе видиме. Инаку, како да те најавам, дипломиран лингвист, славист, русист, така вокалист, пејач, во бендов ги имавме и онаа соработка на Одиме Европско. Така е. Водич. Некако музичари во оваа земја мора да работат 250.000 професии за да музикантите, да, што ви рекол е мој дипломиран музичар пријател. И сега ќе отвориме една интересна тема, тоа е машкото ментално здравје. Што знаеме за ова? Најпрво, Кирил сигурно знае многу повеќе, ама ја и ти, Љолес... Да им препуштиме на експертите за почеток. Да им препуштиме на експертите. Не, веројатно, знаеш што, ова е една тема која што е доста незгодна, затоа што кај нас влада една, како да наречам, стигма или едно правило дека машките никогаш не треба да се жалат или многу малку треба да се жалат за своето здравје, за своите проблеми, за своите стресови, за своите љубовни маки. Дел од генералната слика, да, што имаат сите некаква, не знам, стереотипна основа на која што сите функционираат, знаеш, кај нас. Барем јас сум бил сведок многу пати дека, како што рече, не треба да се жалиш. Моја би тот типот не плачи сека од девојче, знаеш, од таа споредба со девојче. Знаеш дека морам да бидам искрен и да кажам и реален дека и тоа мене ми се случило да го кажам на мои близки. Да не кажам точно на кој меѓутоа. Не ме чуди, толку е влезено во секојдневието и во порите на општеството и во начинот на кој што расте еден млад човек, без разлика дали е маж или жена, што едноставно не сакајќи ги восприемаш тие работи и не ме чуди понекогаш некогаш да излета. Да, ама сега кога спомена маж или жена, кај мажите посебна ситуацијата, затоа ја отвораме оваа тема, затоа што не е чудно што некогаш ги користиме тие изрази, а не сваќаме ни дека воопшто не се согласуваме со тие изрази. Тоа ми е поентата. Не сме размислувале дали се согласуваме или не. Некако, знаеш, влегува на балканското традиционално си тера некако, знаеш, глумиме некаква... Извини, го размислував ова. Не е само на Балкан. Тие изрази постојат низ цел. Да, постојат и во Америка, нели, Soldier Boy, Во Европа и во филмови, и во документарци сме ги гледали. Значи, тоа е секаде така некако функционира и малку е жално што на тој начин. Ајде вака да започнеме. Ја направив некој редослед на прашања и теми кои што би се надам дека во вие некаде приближно околу еден час ќе ги опфатиме, меѓутоа прочитав некаде дека коренот е, ова можеби е добро за Кирил да ми каже, коренот или почетокот на сите овие проблеми со машкото ментално здравје или компликации кои што подоцна на животот се јавуваат, а некои од нив се јавуваат многу подоцна во животот, па и траумите и така натаму кои што несвесно или подсвесно ги криеме некаде во себе. Најпрви доста се зборува за врсничкото наследство, за кој што ќе имаме посебна емисија и една посебна дебата ќе отвориме околу тоа што се случува по нашите училишта, па и не само во училиштата, ние како мали и трпеме и сме и можеби сме биле насилници, не знам и така натаму. И дали коренот некаде го сретнав тоа дека можеби коренот лежи токму во тие млади денови или детски денови кога не знам се случуваат тие работи. Не само врсничко наследство, туку не знам караници по дома. Има и агресивни родители кои што со своите деца се однесуваат малку по жустро. Ја искрено да бидам, не знам ни јас дали сум добар совршен татко и дали сум ги воспитувал моите деца. Имало ситуации кога сум викнал, имало ситуации кога сум плеснал по маса и така натаму. Еднаш дури врат искршив од тоалетот, што не беше баш пријатна гледка, карајки се, но сето тоа... Барем искрено го кажуваш и си се соочил со моментот и веројатно
Види, тоа се Работиш на себе во тој тоа се поглед. Никој работиме, нема меѓутоа- приречник за родител. Апсолутно. Знаеш ли кој е најголемиот проблем? Еве, не сме биле во ситуација да одиме да разговараме за овие работи со некој како Кирил кој што е стручно лице за тоа. Сега дали овие проблеми како е, не знам, ти би требало да го знаеш тоа подобро, дали држи таа теорија дека се тргнува или се тргнува. Мислам сега Да, јасно се доживуваат и други трауми понатаму во животот. Не знам, раскинува на љубовна врска. Си ја фатил девојка ти како те мами слично. Таа те фатила тебе, па тебе ти е криво. Има. Сето ова што го наброја, уствари е дел од стожувалката. Комплексна е работата, не е едноставно, не може да се каже да од ова е, од вака почнува, туку сето тоа допринесува за развој на одредени механизми кои што апсолутно ги учиме уште од детството. Тогаш ги развиваме, мислам така, ние сме луѓето такви по природа. Нели така учиме, се раѓаме така, нели не толку уки за се што и ги учиме. Всушност, кога сме деца сме најпластични да примаме одредени работи. Нели понатаму во животот ќе видиме како ќе се одразат, нема некое златно правило. Ама, како што спомна, и како знаат да допринесат такви, како да кажам, научени шеми на однесување, како што е во наша култура имам забележано, баш кога доаѓав навака размислував, и јас додека сум растал, како сме се однесувале едни меѓу други, машките меѓу нас, како деца, у принцип сеќавам дека сме биле многу груби едни према други. Мислам како Премногу груби. Да. Премногу. Да, некој нешто така малце ќе сподели и бега лигушерен, мисли како чекај малце. какви работи уствари учиме, какви подкрепуваме. И всушност нели тука се вклучени мислам целата средина. Тоа е нели од децата со кои што растеме, семејството, роднините, училиштето, некако многу често се подкрепувала се подкрепува тој наратив дека нели треба да си силен мачко нешто, да не треба да споделуваш емоција всушност, а одредени емоции па окей да ги споделуваш, на пример, не знам, ако различно се реагира, не знам, ако се разлути машко, ако ја различно ако е тажен или некој такви работи, многу е малце чудно за некои работи. Нема некој златно правило, затоа не можам сега конкретни примери да извадам во моментот. Но сето тоа, како да кажам, не може една емоција без друга. Ние сме ни целовити суштества, значи ги доживуваме целиот спектар на емоции, без разлика дали сме мажи или жени. Со самата забрана, тоа не е некоја можеби експлицитна забрана, можеби е научена забрана, подсвесна забрана или некоја така малце може и директно кажана забрана. Со самото тоа допринесуваме за да не знаеме во моменти како да се соочиме со емоциите, како да ги процесираме на релативно, да речеме, здрав начин. Или начин на кој што нели нема да ни предизвикува некоја општа тегоба. Не кажеме нормално е дека ќе имаме во текот на животот било какви нели и тегоби, препрети, некои такви работи, но многу често се среќавам, мислам и јас како личност, како машко и моите другари, некои можеби работи кои што за девојките биле окей да ги искусат, да научат како со нив, за нас било тоа забраната тема. Било табу тема и едноставно ние тешко, мене искрено лично, конкретно за споделување љубов, ми беше многу тешко да научам како да го правам тоа. Мислам, бев прилично затворен за одредени работи. Така да ми требаше време и простор. Секако нели сите работи кои што ги наведе претходно, мислам што ги наведовме и како знаат да допринесат, нели да се развие некоја таква шема на однесување, после тоа си се подкрепуваме едни со други. И некако си се вртиме во тој зачарен круг или како и да го наречеме. И убаво е да се зборува за тоа. Не е нешто, нели, убаво како што спомна, не е нешто што само кај нас во Балканот се случува. Секаде, апсолутно. Сега да се случува. Можеби некаде малку повеќе, некаде Да. Можеби ние мислиме дека на Балканот е многу изразено тоа, бидејќи во ова окружување живееме, па често се соочуваме со тие луѓе околу нас и во нашата држава, ама буквално секаде. Мислам, јас сум бил сведок и во многу земји дека е апсолутно. Не, така е, еве сум зборувал и со луѓе и со колеги од други држави, мислам не некако поуниверзално е тоа нешто, така да да, убаво е да се зборува, апсолутно, убаво е да некако да се крши таа стигма, дека нели е страшно да се отиде на кај стручно лице, дали тоа е психијатар, психолог и така натаму има. Знаеш како, кога беве деца некако понатаму во животот, еве сам се фаќам во ситуација на кој што на помладите им велиш
Абе, вие ништо не знаете, мали ве сега клинци, Што во наше знаете, време бе? те доеше овој ќе му удреше 2 шамара или по трага се растеше сега денеска, знаеш. така се Правилно ли било тоа или не било бе правилно вака сега од овој аспект? Дали не очеличило или кого очеличило, а на кого може би му нанело некаква додатна травма. Еве на пример, Јоле знам дека е во македонскиот Бронкс пораснат. Да, во аеродром. Во аеродром, Да. така што таму, ама не, таму во такви населби и кај мене беше така, јас сум во Капиштот, меѓутоа сега се сменети времињата. Сега дојде едни дајде како да ги наречам, меки или благи генерации, па и комуникацијата помеѓу децата не е Повеќе фактори се на уиграли. тоа ниво. Вамо беше редовна пракса да те удри некој со камен по глава. Ручек, и ручек слично. беше раќотек 3 пати на ден. Тебе те направили посилен Тоа, маж знаеш, го- из животот Го или, размислував. или може ти одмогна за Зависи некој. од индивидуата. Мислам дека на некој тоа им влијаеше многу лошо, односно потполно ги скрши, карактерно и емотивно, па им требало многу време потоа да заздрават, нели, во наводници, за да се оформат како личности и понатаму да функционираат како еден нормален дел од општеството. Меѓутоа, ете, ако го земеме мојот личен пример, мене да, во наводници што викаат ми избилда тоа на некој начин. Иако знам дека тој пристап е далеку од правилен и погрешен. Други бе и времињата, се знаеш, и ова е уште едно онаква стереотипна изрека, бе, други времиња бе, и сега ние моравме да се адаптираме, да, апсолутно. Меѓутоа, немаше ни толку строги закони. Некој ако ти залепи еден шамар, вака да ми просто... Поминуваше така, денес. Поминуваше, да. Ако ти отидеш тоа да го привеш во полиција, па ти онда си на маргините на твоето друштво. Ти не можеш повеќе да гравитираш со таа екипа со која што си се дружил претходно. Значи, а сега, на пример, буквално еден шамар и можеш у затвор да завршиш. Сега и по училиштето е поинаку, нели наставник не смее да... Да, ама тоа не смеело Редовно никогаш. беше она како беше... Тоа не требало да Бекенбарда, смее никогаш. Кубиња. Тоа кога ќе речат стара југословенска рака, кога ќе не заплескал професорот или овде кога ќе не влечел вака, мислам тоа е наследство, грешка. Одиме нека и она што е Не смело никогаш да се случи. Одиме нека она што е еден вид на наследство и врстничко и наследство училиштето, меѓутоа тоа е некако логично поврзано со оваа тема на градење на машко ментално здравје, затоа што од таму почнува се, не ќе го отвориме ова веројатно во емисијата за булинг и за врстничко наследство, имаше едно видео периодов кој што се појави од од времето на Југославија 78, мислам дека е снимено, во кој што децата кажуваат како дома си јадат ќотек, како ја па ја пие добијам батине, батине, и Два мене пута. истуче отац и онда ја тоа схватим и тоа било знаеш како пример дадено. Дело децата го оправдуваат Го тоа. правдуваат, се сеќаваш? па да, ја Мора требаше тако, да изедам ќотек, ја не може тоа, знаеш. И сега, а од денешен аспект, па тука се развија една голема фама околу сето тоа, дали е правилно или не, дали биле златната рака на родителите ако те плесне правилно или правилно воспитување или денеска со разговор, па денешните генерации биле размазени, па нели имаше прочитав еден па по мене прилично и страшен коментар дека тоа што ги носите денеска децата по психијатри и по психолози, тоа сте си вие криви што сте си ги размазиле. Спуштивте од раце. Да, ги спуштивте од раце и се што е тука Кирил Па така што го е, ги само со телефоните. Јас би кажал вакво нешто. Секој човек има одреден праг каде што може да му се случи се и се што. Значи, јас лично имам паднато многу со менталното здравје, немам зашто да кријам, барем јас се осеќам окей да го зборам тоа. Може на секој да му се случи, и е во ред да се обрати на стручно лице. Мислам, боже мој, затоа постоиме. Затоа постојат стручни лица кои што работат во денешно време, во денешен општествен систем, многу е тешко ние да ги задоволуваме нашите природни потреби. Тоа што, на кратко, без да навлагаме многу на темата, нашата психа, нашето тело, нашата биолошка природа и така натаму, функционира се уште како што сме биле пред цивилизацијата. Значи, во мали групи на луѓе, каде што сме блиски едни со други на одреден начин, каде што заедно правиме, денешниот начин на живот е многу побрз, одвоени сме, имаме многу работи кои што апсолутно ни го узурпираат системот за награда, тоа допринесува многу работи, значи тоа и расположение и така натаму, да не навлегувам на многу на темата, може да не се случат многу работи, а системот за поддршка во модерното општество е всушност се стручните лица. Апсолутно се најблиските и така натаму, но заради потребите на денешницата, затоа постои нашата струка, иначе нема да постои. Ако нема потреба, нема да постои. И јас не гледам логика, сега ако постоиме,
Зашто да не се обради? Мислам, зијан да се направи, може многу поголем ако не се однесе, него ли ако се однесе. Ако мене ме прашувате, сметам дека е многу убаво и многу здраво кога се има потреба да се обрати човек на стручно лице. Мене ми е јасно дека се постои, дека има страв што ќе биде, како ќе биде. Многу не се запознаени за тоа. Може би имале и некакво си негативно искуство, се е возможно, но јас охрабрувам нели да се продолжи со обидување. Тоа ни останува. Затоа што кој е другиот избор? Да останеме да си се мачиме во нашата. Апсолутно. Да, што како да кажам, окей, тоа е можеби избор некаков, но кога има веќе во денешно време опција да се обратиш негде, не гледам зашто да не го направиш тоа. Кога имаш каде да го споделиш проблемот, без разлика на коренот и од каде потекнува, може да ти влијае многу позитивно и да станеш посилен, да извлечеш поука и да... Јас дури само би се надоврзал на тебе, извини, со сета почет кон психолози и психијатри. Мислам дека дури за почеток, ако некој е поплашлив да се обрати, да отиде па сега со некој човек што прв пат во животот го гледа, знаеш, па дури и да е препорачан тој човек од некој негов другар, пријател, не знам, роднина што бил претходно кај него, во најмала рака може да се обрати кај некој близок свој. Некој, значи зборуваме ако некој што го гледа како човек на кој што може да му се отвори, вака народски кажано, па тоа да му биде една основа и мала одскочна штица што велат, па понатаму вториот левел да биде веќе да се обрати на стручно лице. Знаеш, малку да ја пробие бариерата, да поразговара прво на таа тема, а потоа веќе ако свати дека не е ништо страшно, претпоставам дека логичниот следен чекор би бил обраќање кон психолог и психијатар. Не велам дека и директно одење кај психијатар или психолог е лош потек. Меѓутоа сакам да кажам, има начини на кои што може да се адресира тоа и начини на кои што можеш да си олесниш на душата за да започнеш да разговараш на темата што те мачи. Така е. Дали си имал искуство ти со посета на психолог и психијатар? Не, морам да признам не, од ваков аспект не. Имав порано како дете проблем со голем наплив на енергија или тако наречени тикови што ги имаат децава. И одев неколку пати на психолог беше тоа, или психијатар, мислам дека психолог беше, дури го памтам презимето, доктор Поп Јорданова, се надевам дека е жива и здрава, на клиника горе, и морам да признам дека многу ми помогна. За дете од 11-12 години, кој што имаше проблем да ги совлада тие моменти со кои што се соочува и тие се манифестираат на различен начин, знаеш. Од физичка манифестација, психичка, значи од различни аспекти може да влијае тоа негативно на тебе. Ако физички се манифестира, тоа е енергија која што не можеш да ја контролираш. Таа може да те стигне било каде. Значи може да си дома, кај што никој не те гледа, може да бидеш во школа кај што те гледаат 40 деца со тебе во клас. И одма си ти еве го овој чукнатиов, или овој не е добар, или овој со... Тоа сега маце да поспориме. Само да докажам, обраќањето кон таа жена, иако јас сам не го побарав тоа, туку веројатно матичен лекар го препорача тоа, многу ми помогна. Низ разговор, низ игри, нешто беа онакви уште стари компјутерски игри, знаеш, не многу развиени, од изборам средина на 90-ти. Ретко и кој имаше компјутер во тие времиња, ама преку тие ментални игри, преку разговор со женава, значи апсолутно многу ми помогна и тоа можам да го препорачам на секој што има конкретно со таков проблем, што има проблем со таков од тој аспект. Мислам дека не е на одмет и на крајот на криштата не е ништо страшно. Како да си отишол да поразговараш со човек кој што сака да ти помогне. Нема ништо спектакуларно и трагично во тоа. Јас имам пари искуства, некои се, како што рече ти, позитивни, некои се негативни. Бев во една ситуација во која што дотичната каде што се обратив, дури повеќе мене ми се пожали таа отколку јас на неа. И малку ми беше чудно, искрен да бидам сега. Веројатно и во вашата професија има разни профили и разни како да го наречам тоа, ниво на стручност и на подготвеност за решавање на проблемите, па тоа, не знам, во државните било овакво, во приватните било овакво, меѓутоа, од наодамна, ако не се лажам, е отворени центар за машко ментално здравје. Да, на момчиња и мажи. Ова јас прв пат го чув периодов, не слушнав, не сум го слушнал претходно, зашто се работи? Чекор, супер. Зашто се работи точно? Да, многу се израдував кога ми се јавија, нели, дека се отвара такво нешто и сум многу среќен што сум бајтата малку поблиску до микрофонот. Да, нема гајле, да. И многу сум среќен што сум дел од тимот, пошто нели јас како машко од ово општество, нели, и сакам да се вложам во нели поддршка на машкото ментално здравје, мислам општо на секој
физичко и ментално здравје, ова е убав чекор за да се зборува, за да се даде малце светло на тоа. Инаку се работи за центар кој што е отворен за момчиња и за мажи. Мислам доколку се јавите, нели, ќе ви упатат, ако не се декларирате ни како момче, како машко или што и да е. Така, значи центарот е отворен, бесплатна е услугата. Значи, ево, центарот сакам да знам преку Хера, тоа е Карши клиника се наоѓа. Може и онлайн да се одвиваат Кажи среби. која клиника? Државна. Државна, да, таму на кај која улица беше сега не ми текнува точно, јас сум малце со адресите. Така да може Нормално лесно чисто може да се пронајде така. апсолутно да, на официјалната страна на Хера има бројче, го имам запишано бројчето доколку нели може и да во едитинг може да се стави нешто ако понатаму. И тоа е како работи, како еден вид на дневен центар е да го наречеме, каде што доаѓаат луѓе, мислам машки лица со Значи може за било која потреба. Значи центарот е отворен и за личен раст и развој доколку има некој потреба. Нели сака нешто да си се подкрепи некако, да се советува со стручно лице, значи обично средбите траат, мислам се психотерапевски траат вообичаено, нели. Сега има и некои и поразлични потреби. Траат по 1 час вообичаено, може да бидат во живо и може да бидат и онлайн. Така да едноставно може да се јавите, нели може да се јави било кој за информација, да се објасни што е, како е, кои сме неколку колеги сме дел од тимот кој што дава таа поддршка. Така да јас охрабрувам, значи може од било која возраст. Ке ви се обратиме. Да. Кај да е може да дојде. Не само за нас, имам дел од нас ми родители и така натаму, меѓутоа имам ја лично имав едно непријатно искуство кој минатата година го поминам со мојот син, па ќе видиме понатаму што ќе се случува, Добро меѓутоа што постои барем таков центар, ете. Јас за ова прв пат Па скоро. Жал ми е што само 34 години требале од независност на Македонија да му текне некој да отвори нешто така. Добро, ако ја отвориме таа тема, каскаме за многу работи и нема таа стигма, знаеш, за посета пак е машко кој што треба да биде силно како тоа. Како смееш ти бе, машко Па се, тоа не нешто плачи терапија, како терапија Да. И после тоа кај води тоа, кон пукање на нервниот систем еден ден, Апсолутно, да. колапс или како беше оној Falling Down филмот со Майкл Даглас. Да. Криеш како овде го имаме тој момент потиснување на емоции, потиснување на стрес, на проблеми. Веројатно сите имаме по еден мал Майкл Даглас во нас, во тој поглед. Да, се Што плашиме не од звучи него. како да стимулираме насилство, ама можам да разберам ако некој експлодира еден ден, нели, во наводници и сега таа експлозија на кој начин... Најлошото е што не може да го контролираш. Тоа. Така е. Затоа што тоа е таква, како да кажеме, на состојба која што е многу интензивна. Мислам, апсолутно, особено ако не си бил изложуван на емоции, најнаш ти доаѓаат толку емоции, нормално е. Не знаеш ни Јас како сум да доаѓал, јас сум бил во многу ситуации каде што еве ќе кажам, дому и мојата адолесценција пројдов така поголем дел каде што исклучително потиснував емоции, се додека еден момент не пукнав и као си кажав, окей, може ми е потребна поддршка и така од мои негде 17-18 години редовно кога имам потреба си одам на психотерапија и слично. И сум имал ситуации каде што апсолутно сум се исклучил и за малце сум повредил некој. Мислам, тоа се случува, има еден, многу ми се допаѓа на еден цртан, го препорачувам стално, Inside Out, не знам дали сте го гледале. Сега искочи двојката, има многу убаво сликовито покажано што се случува кога некој потиснува емоции. Кај секој различно се одразува, но во цртанот преубаво е представено, јас го препорачувам, така е сликовито вивидно. Кај секој може различно да се одрази. Кај мене многу се одрази на тело, на телесни симптоми, на анксиозност, на стравови. Цревата ми реагира, мислам, имам и автоимуна болест и тоа ми допринесува, нели, потешкотија кој ќе сум вознемирен некои такви работи. Така да ние сме едно целосно суштество, не може без емоции. Не може без мисли, без тело и некои такви работи, ни се одразуваат многу тие работи и убаво е да
да ги адресираме, не ми тек друг збор во моментов, да. Сакав да кажам, ми текна да го зборував мова за она песна од Cure, знаеме да ја запиеме често, Boys Don't Cry. Boys on крај, да. И сте Да. плачели ли во животот вака јавно пред други? Јавно Ајде да не пред лажеме, други, сме потплачнували А, сите Колку, вака. колку сакаш. Јавно пред луѓе. Јавно, Ја мислам дека значи, ќе имам бидење јавно, на стадион тамо некаде во Букуреш. јавно на многу места. Не, затоа што знам дека многу луѓе го кријат. Јавно, ако мислиш на мој Јас настап, познам не. лични, блиски луѓе кои што ќе нямам видено бе да заплачат да покажат никаква емоција. Плачат сите, брат. Сите Да, плачат, ама прашањето е дали пред други луѓе. се. Апсолутно, јас не се срамам тоа да го кажам, дури некогаш ми било и драго што сум се исплакал онака од душа за да ми олесни. Да, тоа Дали тоа било од среќа, тага или од поради друга емоција. Ети заедно сме биле кога јас сум пуштил солза, што се вика, и од среќа и од тага, така што Да, комбо. да, тоа тоа е сосема логично и нормално и не треба ништо тоа да биде срамно и некој да се плаши да го каже. ова ме радува што го споделуваш затоа што ако мене ме прашуваш не е толку честа појава. Апсолутно Да, не. еве јас лично мене ми е многу тешко да плачам пред други луѓе. Ја Да, бе, се животот- воздржуваш, пробуваш да го. Дали два Значи, пати зборам за Јас исто за сум плачење на страна од ти се родило дете или на нечи погреб да си. Да. Збориме значи за ситуации каде што седиш на маса, машко друштво, едноставно некоја некоја тема близок починат и одеднаш ти доаѓа. не мора да е само за Мене почина ми се да се случило работи. тоа лично. Било која тема што може емотивно да те раздразни до степен да се расплачеш. Како што е здраво да се смееш, така е Така е. здраво и да плачеш. Така е, Дело апсолутно. тебе, значи, Да, ама што Апсолутно. вика Кирил, сум бил јас во ситуација во која што се чувствуваш непријатно и мислиш дека нешто лошо. Е се, ако Ма сум време- сакал да заплачам, не сум можел. Да, јасно. Е се, едноставно. може да биде проблем и ако па пречесто плачеш, тогаш веќе можеби не треба малку да поработиш на себе во однос не да ги сокриваш емоциите, ама малку барем да пробаш да го исталожиш. Како тоа, си знаеш. кажа, само контрола или Па некаква знам, само е, контрола, се од дали- стручен аспект не Да, можел да јас, кажам, ама јас би рекол и тоа е одредена тема на разговор што се случува кога нели премногу нели се разбринуваме емоционално. Широка е тема, знаеш, Да, многу многу е аспекти има. широка. Јас би рекол тоа би го ставил под процесирање на емоции. Како ние ги процесираме Нешто, емоциите да. за нас да ни е релативно окей во животот. Нели, затоа што е уствари проблематично или не знам или како да го нарекуваме, уствари што ни предизвикува можеби тежина во самото функционирање со себе и во функционирањето со другите. Всушност така и се водат и многу од нели проблематиките што се од психолошки аспект. Многу едноставно мислам, многу и на начел ова кажано. На крајот на денот можеби доколку некој е поекспресивен емоционално, ако не му предизвикува тегобија некоја или мислам потешкотија или пак потешкотија со функционирање со другите луѓе, зашто онда мислам Или окей, ако он не си е се тако срамиш човек. што тоа, Ма, да, нема така е. причина зашто да не Апсолутно. го споделиш тоа. Да, Дали нема. од гнев, дали од чисто емотивна раздразнетост на некоја друга основа, апсолутно не гледам потреба зашто некој го потискал. да, тоа. сега нормално ако му представува потешкотија во секојдневното функционирање, тогаш може би се случува нешто. Не знам, нема Од тој никоја аспект, знатна од работа. тој аспект го кажам, Да, да. ако знаеш, кога си пречесто на јавни места или пречесто си во непосредна комуникација со луѓе на работно место и така натаму, тука веќе може да биде проблем во однос на тоа како те восприема околината. На крајот на криштата некој може да каже, па гајле ме како ме восприема околината. Ама сега да не бираме зборови, не можеш сега да плачеш нонстоп секој ден кога имаш ти сериозна обврска што мораш да ја завршиш, мораш да бидеш прибран, сталожен, значи да не одиме сега во некои екстремни примери, меѓутоа поентата е дека нема ништо лошо во човек да се исплаче без разлика на позадината. Се некако случајно ми пролета мисла, Новак Џоковиќ редовно си плаче да речеме кога освојува. Ја не следам многу тенис, меѓутоа Апсолутно, идем зашо да не. куп спортисти од тој тип кои Роджер освојуваат. Федерер исто се утепуваше од плачење после секој освоен Гранд Слем трофеј, било која АТП титула. Па и не изгубени, нели? Пеце, тоа е сосема нормално. Ти рачунај дека он вложил, да речеме, 3 месеци од таа сезона, интензивни тренинзи, сел напор, труд, средства, енергија, пари, мање више пари. Се што поседува он како квалитет, вложил во една цел да го освои трофејот. И на крајот, кога завршува матч поинт, што викаат, кога ќе го освоиш, се кршиш од сите емоции и се што си абсорбирал во тебе, зашто ти играш финале на турнир кај што мораш да бидеш смирен, фокусиран, сталожен, физички спремен, ментално спремен, најмногу е психичката подготвеност, барем колку што знам,
есенцијален дел во тие спортови, особено во индивидуален спорт како тенис, каде што немаш ти, не играш со 11 души, па може некој ќе ти помогне, топка ќе ти подаде, тука си препуштен на тебе. И буквално јас, некои луѓе не се согласуваат со мене, ама ја, драго ми е што го спомнав овако од овој аспект. За мене, например, тој излив на емоции е сосема логичен и реален, затоа што за мене тие спортисти, особено индивидуалните, се исто како музичари на сцена. Нема тука лажење. Не можеш ти да глумиш лудило. Публиката одма гледа дали си ти искрен или не. Искрен во однос на твојот пристап, во однос на твојот професионализам. И нормално е кога ќе заврши сето тоа, луѓе прават многу, да речем, помали нешта во животот, па кога ќе го завршат тој проект, цел, мисија, како сакаш наречија, па се кршат од емоции и почнуваат да плачат од среќа, например. Или од тага, зависи. Така што нема ништо лошо и страшно од тоа што Џоковиќ плаче. Животен сон му беше да си изјави да освои златен медал на Добро, и Олимписки секој игри, така што, тоа е тоа. различно реагира во различни ситуации. Не можеме да зборуваме сега го земаме како пример, меѓутоа секој различно реагира. На пример, јас сум имал дискусии со мои колеги музичари. Губиш близок, да речеме. Мене ми се случи тоа, ја после 2 дена имав настап. И никој не знаеше што се случило и мене тоа ми беше терапија. И цел живот тоа, нели, и мојата тетоважа тоа го вика: When I got the music, I got a place to go. Кога имам музика, не знам како е тоа третирано во психологијата или во психијатријата, меѓутоа мене на пример лично во животов музиката ми била скривница за многу работи, Music is your- за солниште. Music is your only friend until the end. Па, така му доаѓа, знаеш, во најтешките ситуации музиката, ако слушам музика, ако си испеам, знаеш, после тоа може да си плачам дома 3 сати, меѓутоа настапите не ги прекинав, како да ти кажам, не ги откажав. Така. Остануваш Имаш професионалец луѓе и кои што не тераш. можат да свират. Тоа секој различно процесира, убаво кажам. Сака некако, знаеш, што е правилно, сега кај секој е различно, нема тука правилно, меѓутоа дали да го оттагуваш моментот и да го исплачеш на страна, затворен, да не знам, некој тоа го сака, дали ќе му олесни повеќе така или повеќе треба да биде нешто на вечна дилема кога се Во ред е- овој момент. Да, во ред, значи нема правилно го кажа. Во ред е и така работата е што е добро, што одговара на таа личност на која што му се случува тоа. Затоа што сите личности сме различни. Мене еве на пример во пред некој месец ми почина последниот дедо што ми беше жив и мене ми беше потребно недела и пол едноставно да се изолирам, да немам никакви опврски, да си земам одмор, се повлеков и некои такви работи, а ми се случило претходно исто мислам пред неколку години, исто така некоја емоционална, знам, раздразлива ситуација, не ми текнуваше што, ама еве пошто да споделам и јас имам настапувано, нели јас со музика се бавев долго време, баш требаше да настапувам и мене музиката секогаш ми била многу убав канал за да ги процесирам сите емоции. И ми текнува, пошто нели јас на саксофон свирев, експресивен инструмента. И кога дојде еден дел мој да свирам, некако тага се ослободив, така катарзично го доживеав тоа. Не знам дали пуштив солза, мислам не ме примети некој, ја мислам тоа супер си отсвирев и се добро станато, ама беше така ослободително, толку убаво се чувствував некако како да изразив во самиот момент. Така да нема некој, еве мој личен пример од едната и од другиот начин на како да се сложи. Убаво е да си го земеме времето и просторот апсолутно за тоа што не е потребно да го процесираме, да го доживееме. Се слагам на во свој начин. Имам јас многу. И пак може ќе забораваме да отидеме до психолог. Да, ама Често се случувало. многу сличен пример имам на неговиот, е баш кога го спомна проектов што го правевме заедно, нели, одиме на европско. Ти можеби знаеш за ова, али исто можам да споделам, на пример, не знам дали се сеќаваш дента баш кога го потпишувавме договорот, јас буквално 1 сат претходно бев на погреб на дедо ми. И во тој момент од таква ситуација, од таков настан, одиш на нешто што е сосема поинаку. И таму, нели, нормално мораш да си воздржан, прибран, среден, учтив, културен. И толку многу обврски имавме откако започна тоа. Ја вака народски кажано, нема време кога да го исплачам човекот. А он ми беше мене, јас имав биолошки татко, меѓутоа мојот дедо Вангел, Бог да го прости, јас него го доживував као татко. И Вујко ми Коста беше исто, што ви кажам, father figure во голема мера. Меѓутоа да ми извади на вистинскиот пат во животот, да станам по некакви рамки, другите нека кажат дали сум нормален човек, беше заслужен токму он. И буквално, па сега не знам точно колку дена помина, дали 2-3 недели,
една вечер јас се вратив, завршивме со проектот, мислам дека веќе се монтираа сите видеа и така натаму. И дојдов дома и 3 са бајле, наједнаш ми дојде тага и се скршив од плачење. Ама буквално саат време не можев со липање, не можев да се соберам буквално. И утредента кога станав, сватив дека после тој плач ми падна голем товар од не дека јас должев некому да се исплачам или дека морало. Добро, ти дошла емоцијата, да. Во моментот, и... да, затоа што едноставно толку многу обврски, толку многу работи кај што како што кажа он преска, значи ги потиснуваш, се воздржуваш. Затоа викам, треба нормално е да работиш на тоа да не покажеш во на одредени места. Меѓутоа потоа кога ќе ти дојде едноставно нема како да избегаш од тоа. Има една статистика која што вели дека ова се неофицијални некои информации, малку ме прекоруваат и дел од гостите кои што ќе ги имам, и бидејќи имаме стручни лица од разни области, внимавај со овие бројки, затоа што дел се официјални, дел не се, дел се некакви веројатно анкети кои што се правени, па не целосни или така натаму. Меѓутоа една вели, еве неофицијално ќе кажам дека на не знам какав примерок е правена оваа анкета, ова испитување, меѓутоа 58% се изјасниле дека се анксиозни, многу често 64 дека се склони на депресија. Колку се точни овие бројки? Мислам вака, или колку се срекаш Сум гледал со оваа појава? Да. Затоа што гледам околу нас, еве лично наши пријатели, Имаме многу. имаме еден куп. Така е. Симптомите на анксиозност и на депресија се доста зашестени, особено во последно време. Не е тоа можеби епидемијски, ама значи од секогаш си постоеле. Значи не е нешто со тоа што сега сме многу посвесни. Можеби повеќе исподелуваме, па затоа има такви резултати. Убаво е да се развива нели методологијата на истражувањето и така натаму и како е правено, нели, за да дискутираме на точноста на бројките, но еве од моје искуство, нели, како дел од секторот за ментално здравје, не е толку ретка појава. Знае да подзачести, особено моментот на тоа што спомнав нешто на почетокот, тоа што некако се одвојуваме повеќе едни од други, се изолираме. Имаме технологија која што цело време ни квази ни задоволува, нели, некои потреби, устари не ги задоволува, не ги задоволува, имаме контакт и всушност се создава една многу убава подлога за анксиозност и за депресија, мислам, за таква симптоматологија. Технологијата дури дестимулира во однос на тоа што гледаш и тоа што ти се сервира и презентира секој ден. Модерните алгоритми... Некои височини, височини во наводници, сакам да кажам. Некои работи кои што ти мислиш дека се вау, ама тебе ти се толку многу недопирливи и недостижни, што уште повеќе те фрустрира. И тоа може да биде дел од патот што те води кон депресија, анксиозност, што и да е. Всушност, модерните алгоритми се мислам, од паметни луѓе се правени. Така. Знаеш, не е тоа, они знаат како да стимулираат, значи психологијата е алатка, може да се употреби, нели, и во маркетинг и во други работи, во изработка на апликации, некои такви работи, се направени за апсолутно нели, да го задржуваат вниманието на начин што изнудуваат некаква емоционална реакција за да те држи. Така. И тоа е една таква, како да кажам, баш го узурпира системот за награда што ни е во организмот. Значи не е само зло, технологијата имаме многу убави работи. Работата може да користиме, нели, во одредени мери некои такви работи, ама го спомнувам ова и модерниот начин на живот, еве и како релативно помлада личност во 21 век, некако многу е тешко да се како да кажам, да се осамостои човек, можеби. Што знам, за мене, јас не го доживам толку лесно. Од одредени аспекти, место за живење е потешко да се... По материјална смисла збориш, добро. Мислам... Да. Зборам во место за живење, превозно средство, нели, може има некој, може нема некој. Јас го доживам како да не ми е толку лесно достапно, да ми е потребно многу од мојата генерација, околу мојата генерација, да работат повеќе работи, не се со една. Јас сум дел од тоа, значи јас сум на повеќе проекти. Тоа би рекле, сите tell us about it. Да. И тоа е буквално, нели, е убава подлога за бърнаут. Бърнаут се носи, нели, прегорување, тоа се носи, нели, анксиозни депресивни симптоми и многу работи кои што се доста специфични за денешницата, кои што и како знаат да се плодни за развој на такви работи и сметам дека можеби па и не е толку далеко од вистината таа бројка, нели, неофицијална. Добро, како гледаш ти на тоа, како стручно лице, на употребата на тие разни, ние песна дури направивме со Суперхик за тоа, да се вика Добар човек.
Околу што референот буквално оди така диазепам, лексаурин, апаурин, А. лексилиум. Јас не знам, пред некоја година мислам дека искочи колку е точно, не ми текнува се малци меморијата некогаш, ама дека мислам дека најпродаван лек кај нас е диазепам, нешто 30 и нешто илјади рецепти на ден. Беме, Ма, не, имаше една статистика, беме шампиони во регионот, ако не и во Европа по продажба на... Да, Може види нешто со оглед на општествено-политичко-економската ситуација, не ме ни чуди да ти кажем. Да, само работата мене што ми е мене што ми е вака, како да кажам, нешто така што ме загрижува малце, што некога ја примаме таа вредност или сваќање или што и да е, земаме апчи и тоа ќе не се. Премногу лесно доаѓаме, премногу достапни стана. Не знам дали со Океј, јас не сум против фармакотерапија, напротив, знаем многу да помогне во многу ситуации, но работата е еве конкретно кога збориме за ментално здравје, потребни се, нели, тие механизми кои што ни предизвикуваат или работите кои што ни предизвикуваат одредени симптоми, како што нели што спомнавме, анксиозност и депресија, да се нели да се обратат на поинаков начин. Да се работи пошто апчето само ќе ти стишува симптоми. Не го решава. Локално ќе го реши малце, не саат, 2, 5, ден, 2, меѓутоа потоа повторно ќе дојде до израз. Да, дефинитивно. Не ме чуди мене искрено тоа што сме рекордери. Сега, можеби тие бројки што ги кажа и ова со рецепти, ја што го кажав 30 и нешто илјади рецепти за диазепам, бидејќи нели не е лек. Си пил ли диазепам, мајде? Па ти кажам искрено неколку пати, ама Јас сум пил. по оние 2 милиграма што се послабите, мајка ми, например, ми кажува дека она еднаш 2 пати неделно, кога има проблем со спиење, мава една петка и спие. Нема Да, но гајле. тоа стана честа пракса. Ја отворивме темата за користење на разноразни, како да ги наречем, смирувачки средства, како би било правилно називот. Антидепресанти, антидепресиви. Не, тоа се Антидепресиви. бензодиазепини се овие, мислам дека беа. Да, што беа. Ние кога пишуваме добар човек, морав да отворам стручна литература и да најдам неколку, ајде како да ги наречем, лекови или средства за смирување кои што одговараат на таа категорија. Прв пат ги сретнав тогаш лексауринот и Апаурин. апауринот кај нас е тоа, како да ти кажам, Секој уште од времето. А трет- диазепамот веќе стана зап те боли, написи диазепам, така оди тоа кај нас. Како- А не знам како оди тоа сега, дали е добро и регулирано и правилно. Техни Многу често некако гледам луѓе доаѓаат лесно до овие. На времето беше доста строго тоа. па би требало да е се уште така, не знам, мислам, јас не сум доктор, ама пошто нели соработувам и нели. Ја мислам дека воопшто не е Што- што препишуваат такви работи без проблем, одма. Дали можеш да го купиш така во аптека? Не можеш, Не, ама не би ако требало, ти еш со рецепта матичен, мора. без проблем, најчесто генерално колку што знам им препишуваат диазепам и апаурини, зависи од Кога сме кај машкото ментално здравје се злоупотребува ли ова? Што мислиш? Јас мислам да. Од моје животно искуство и од струката што работам, не дека не се злоупотребува, ама највеќе алкохол се злоупотребува. Еве, јас лично го гледаат како прибежиште за смирување. Апсолутно. Така на Или го гледаме како. Ма некако и гледаме. да, некако и норма е на Балканот, нели, окей. Написи две раки и ги ти толку е влезено во секојдневието, знаеш, како викаат, отидов на бизнис состанок, мавнавме по некоја чашка или отидов на кафе, се вратив дома, не може вклучалката да ја погодам. Значи, луѓето се навикнати дека алкохолот е секојдневната онаа дрога во наводница. Ама не само тоа, и она балканското, знаеш, и традиционалното, но не само не плачи како жена или како девојче, туку и сега Ќе ти помине, да. Али, две Нешто, раки и нешто три. сум настинат, а утрена раке бактерииве да ги И уништи. после тоа ќе дојдеш на втората раке, две раки, ти Ајде, знаеш две што раки. ли Дај по едно си, пиво, знаеш. сега ќе пијам. Тие Да. стереотипи се опасни кај нас. Да, еве јас да признам по еден период во мојот живот така почнав да злоупотребам алкохол и сватив дека ми прави проблем и се одлучив да не пијам. Викам не пијам, сега ми прави проблем, готово се решавам. Знаете колку ми беше тешко уствари вака уз друштво, не пиеш сега. Па како, па се и баш ти, сега, не бе, па зашто? Слушај, мене Зашо не пиеш, болен да не си? Да. Да, не, тоа е трикот што ја го користам најчесто кога решам некош да не пијам. Додуше тоа не е често. Вака искрена исповед. Нормално до одредена граница, меѓутоа кажи само на антибиотици сум. И така, едно време почнав така често да кажам антибиотици, гледам дека ми запали таа фора. Така што, драги гледачи од машка провиненција, ако сте во друштво, сакате се откачите од вашите другари алкохоличари или на пат кон алкохоличари, користете оваа финта како таква, значи на антибиотици сум не можам и ќе ви помине.
Додуше ќе инсистираат па некои што ако си на антибиотици бе тоа нема како беше па тоа нема да ти Нема да делува. не, само ќе го терапија. само ќе го убиеш дејството на апчето. Не може ништо лошо да ти направи тоа. Лака ракија и панцев, брат. Пука И ќе джигерот стигне- ало. джигерот. Кога чуваме на шега, ама машко ментално здравје ако не се внимава носи кон други проблеми после Како? физички аспект. Мислам дека во пандемијата многу злоупотребував. Тоа сакам да кажам, тоа е едно од Тогаш се- прашањата за тогаш. при крај сме на овој подкаст. И јас лично тогаш злоупотребував алкохол, не знаевме што да правиме со себе. Добро, ама тогаш бевме, мислам дека не само мажи и жени, бевме во една општа, Сите. Тоа беше општа како да ја катастрофа. кажам, психотична ситуација, психотична. Вонред не бе. Говоре да речем, ама не многу луѓе тогаш отидоа во други насоки, знаеш, затоа што денес Да, да. случивме за прв пат во животот, пререве сега јас сум научен на крај и Лолес исто на крајно динамичен живот со настапи со луѓе со комуникација, конверзација и така натаму. Денес што заклучуваат дома, имаш забрана за немање Прв пат се настапи, случуваш со такво нешто. забрана за дејност добиваш која што траеше па година и пол Година, најмалку сигурно, токовиот не. концерт. Така, Сите така, дејности у кои што јас бев застапен беа забранети. Да, ти си туристички водич и слично. И како угостител, нели И помагав угостител. тогаш кај другарка една, значи тотално немав никаков приход и затворен домен, нема Како што ти да се одрази тоа? Со многу алкохол. Не, ајде да не се шалиме сега. Се одрази негативно, нормално, како на сите што им се одрази негативно. Тогаш имавме и семејни трагедии, умирачки. И беше катастрофа. Се надевам дека никогаш повеќе нема да се повтори. И мојот совет за сите што не гледаат е не ја барајте утехата во алкохолот. Ако И сте во други работи. да не збореме сега дека доста сте конкретно расширени и спомнав други на алкохол. спортови. Да, не ја барете утехата во алкохолот и не ја барете утехата во апчиња кои што навидом ви помагаат, а уште толку можат да ве однесат на некој непосакуван правец. Така што работа на себе, вежбање, физичка активност, поздрава исхрана, ево се влегува во параметрите на цврсто машко ментално здравје. Значи, активности што ти исполнуваат во зависност од буџетот што го имате, патување, кратко, еднодневно, дводневно, социјализација со луѓе кои што позитивно влијаат на тебе и на твојот карактер, луѓе што не ти ја црпат во негативна смисла енергијата, сето тоа може да придонесе за да бидеш подцврст и да бидеш Ти имаш такви моменти, ама имаш и моменти во кои што се трудиш да ги поправиш работите, сега почна да пливаш, така? Да, почнав да пливам, не сум нешто премногу активен, рекреативен пливач. Дори ми се смеат таму спасителите ми викаат со нозеве не работиш баш како што треба. Викам дечки ја не дојдов, викам на олимпијада да се спремам, дојдов за кардио чисто колку да ми биде окей за здравје. Може за олимпијада да те спие. Тоа ќе одиме, да, ама со норма или со wildcard? Ќе видиме. Да, да не забегуваме. Значи, добро е физичка активност од било каков аспект, од на било која основа. Дали е пливање, дали е качување на водно, в Скопје ние имаме планина во сред град. Имаш два базена кои што се сега колку што знаме на Карпаш одам, одлични се условите. Чисто е реновирано не е како на времето малце така језа да те фати кога ќе влезеш. Од други што одат на олимписки знам дека и таму се окей, работи средено е, реновирано е, така што постојат работи кои што можеш да ги правиш, трчање, пешачење, значи не мора само да биде физичка активност, сега не викам за триатлон да се спремаат луѓе, ама нешто да правиш и да внимаваш на исхраната, да избегаваме малку повеќе солено, мрсно и така натаму ама па од друга страна ја се консултирав и баш пред подкастов со една моја драга пријателка, зашто искрено малку и бев скептичен јас од мојот аспект дали точно ќе знам за што да разговараме овде и ми рече не треба ни да се воздржува човек од конзумирање алкохол и од Ама јадење. ограничено. Да, ама се да биде во Со некоја мерки, да направиш не, некој баланс. Затоа збориме злоупотреба. Така е, злоупотреба. Да. Може да се злоупотреби брза храна, може се и свашта да се Така, злоупотреби. така. Со спортот ќе го компензираш она штетно да речеме што го внесуваш во организмот, ако е што организмот е способно да го процесира и да не ти создаде никаква тегова. Значи, ајде сума сумарум, Понатаму. при крај сме на оваа прва епизода кој што го третира овој проблем или ситуација со машкото ментално здравје и проблеми. Доста имаме во секојдневијата и ги гледаме на секој чекори кај блиските и кај нас. Што да препорачаме? Дисциплина, посета на психолог, воздржување, Кирил? Како некоја генерална препорака, да се слушаме себе си, нашите потреби што ги имаме и дека не е ништо страшно ни срамно да побараме помош. Без разлика дали е тоа на стручно лице, дали е блиско лице, дека не е страшно, не е срамно и во рете и нас како машки ни е потребна поддршка. И ние сме човечки суштества. Пред се сме луѓе,
социјални суштества, битни ни се контактите со другите, ама и битно и ние да ги задоволиме нашите потреби. Така да охрабрувам. Драго ми е што го има центарот каде што работи он и мислам дека тоа е еден добар чекор за луѓето што немаат срам да тие директно се обратат за таква помош, да си најдат некаква утеха, спас или како сакате наречете го. Меѓутоа пак би рекол да се внимава нели на ментална хигиена, на поздрава исхрана, спортување, сето тоа може да придонесе за човекот да биде посреќен. Момци, тука некаде ќе завршиме со оваа прва епизода. Го третиравме како тема машкото ментално здравје. Значи, за крај, благодарност до Саша Љолес, го извлековме од број обврски, па и тебе, Кирил Тројачанец. Благодариме за поканата. И психолог и музичар, и Љолес и музичар, и што се не друго во животот. Нема потреба посебно да ве нема, мислам дека јавноста скопска барем посебно ве знае. И за крај што би препорачале, само би препорачале дека можете слободно, иако сте машко, да плачете како девојче, нема ништо лошо во тоа. И boys cry. Boys Yes. Мислам дека од Cure песната е во ироничен. Да, Во ироничен јас контекст, мислам така, дека има е, порака. да. Имам гледано едно кратко интервју со Роберт Смит, ако не се лажам се викаше, така што мислам дека тука е малце Има полка во поттик песнава. за луѓето да не се срамат да го искажат. Така, ви искажат благодарам, својата емоција. дечки. Уште еднаш се гледаме, одиме понатаму со Тивка Врева. Тука го завршуваме првиот подкаст. Пријатно. Oh,